И как се дрели, че бройвте в новото видео, във видео ки играме Bull Masters Part 3. Така да може да започнем, ви кажа в преходния дек го вземам той, що личи на Minecraft фигурка. Ева го. Така, собрав за него. И ки го купиме. И ки изиграме с него една партия. Така да може. Започнем. Кирам против Джереми. Хирен против Джереми, да ви... О, сока... Леле, той ли е сокантата? Ми закоча нещо. А, не покажува како... Окей. 115. Знаев дека требаше да... Прецнам. И хедшот ни направи. 120. Леле, не, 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 леле, како сгрешив. Не растори. Повторно 120. И хедшот. Не, дали ова ќе ви е... Ај се, втора шанса. Ова изгледа во овие пар 3 првото така мисля дека ќе изгубиме, затоа што ова е многу јак. Изгрешив. Така да со втора шанса. Мислам да ќе успееме да го победиме. Ајде ќе гледаме реклами. Уште 10 секунди. Така, сега 121. И хедшот. Сега още еден 122. Хедшот и готов. Много е як. И фиджен спинер имало. Како? Како ме фати? Не знам. Ајде, готов. Го решивме. 124, 125, 125. Е, така. И хедшот. И готов. Бомби сега ќе експлодира. И тоа е тоа, го вземавме. Сега да имаме скип, помин да чест влача видео. Ајде да ќе гледаме да една чест да отворим и во видео, затоа што мал, 3 минути. Ќе го завршиме сега видеото, нема да играме уште една партија. За да не трае многу долго. Оти мислам дека долгите видеа нема да бидат толку Нема толку да не ги сакате да ги гледате. Така. Сега да отвориме честот. И добивме... Нема да гледаме повторни реклами. И аз иначе да не снимам видео би гледал. Не, то само за еднашка фри, онака кошта 20 000. Само да видим още нещо. Добре, после ќе разгледувам. За да не трябва видеото много дълго. Така да се надявам, ако си допа ново видео, доколко си допа наставите лайк, доколко не дислайк. Субскрайбвайте се на канала за повече видео. И чао!